Почитувани граѓани, почитувани медиуми, политиките на СДСМ, кои обезбедуваат раст на платите и повеќе пари кај граѓаните, се на прав пат. Ова се нашите ветувања од 2016 година. Како што ветивме пред граѓаните, минималната плата повторно, согласно нашата програма, се зголемува. Овој пат на историски и на високи 14.500 денари. Тоа е зголемување за нови 2000 денари, значително повеќе од сегашните 12.500. Ние враќаме пари кај граѓаните, кај работниците, наместо да се трошат за споменици и за жални врби, како што тоа се правеше повеќе од 10 години. Кога во 2017-та ја добивме одговорност да управуваме со државата и со процесите, иако минималната плата изнесуваше 10.800 денари, во текстилната и кожарската индустрија, каде што работат голем број на работници, платата беше едвај 9000 денари. Таа социјална, работничка неправда започнавме да ја исправаме. Ја зголемивме првин на 12.000 и таа важеше за сите работници, во сите сектори, во сите индустрии, без исклучок. Со законското усогласување, годинава порасна на 12.507 денари, а со последната одлука, минималната плата ќе изнесува 14.500 денари. Тоа се 2000 денари повеќе за работниците секој месец или над 400 евра повеќе годишно. Се грижиме за работниците, го цениме и го вреднуваме трудот. Тоа е правиот пат. Споредбено со претходниот минимум во индустриите за кожа, текстил и чевли, кој изнесуваше 9000 денари, со новото покачување, минималната плата во овие индустрии се зголемува за 5500 денари, односно покачување во само овој период од над 60% на минималната плата. Дополнително би истакнал дека со ова ново покачување Република Северна Македонија има највисока минимална плата во регионот на Западен Балкан, односно поголема минимална плата споредено со Србија, Босна и Херцеговина, Албанија и Црна Гора. Растот на минималната плата се темели на реални економски параметри, со што обезбедуваме повеќе пари во семејствата, но и потекнуваме дополнителен раст на останатите плати и спирала на покачување на просечната, континуирано покачување на просечната плата во државата, што и се случува. Почитувани, концептот на повеќе пари кај граѓаните е суштински и дава реални, видливи резултати. За нас, секој човек е важен, секој работник е важен. Како одговорна политичка структура, остануваме посветени на политиките што обезбедуваат економски раст, повисоки плати, повеќе пари и повисок животен стандард за сите граѓани. Остануваме со сите политики на правиот пат.